Со кратко сообщение до јавноста вчера се обрати комплетното раководство на градскиот фудбалски клуб Осогово, кое поднесува колективна оставка во клубот. Во него се вели, цитираме: почитувани љубители на фудбалот во Кочани, почитувани симпатизери на фудбалскиот клуб Осогово. По одиграниот фудбалски натпревар помеѓу Осогово и Тиквеш, после неуспехот на нашиот тим, оправдано се создаде нервоза и револт на сите присутни на стадионот. Во интерес на фудбалот потребно е да се направи целосна реконструкција во клубот за да може истиот да функционира во идните превари во втората лига. После сите овие случувања, комплетното раководство на клубот реши да се полече од сите понатамошни обврски. Се надеваме дека ќе се најдат луѓе кои ќе продолжат да работат и ќе подобрат ситуацијата во клубот. Со спортски поздрав, управа на градски фудбалски клуб Осогово. По ова соопштение, Осогово е доведено во ситуација пред згаснување, бидејќи истото доаѓа во екот на првенството помеѓу две кола, кога практично се нема време за превземање и спроведување какви и да е мерки за квалитетно решавање на проблемот. Дури и да се обезбедат пари за таковните трошоци, екипата нема квалитет за втората лига, па обстанокот всушност е невозможна мисија што само по себе ситуацијата ја прави безизлезна. Но преостанува да се види што ќе донесат наредните 4-5 дена до наредното коло, кој се игра на 11 ноември.